Половина тон ѓубре денеска граѓаните заедно со вработените од општинската администрација на десетина локации во градот собраа во рамките на неделната екоакција, чиј организатор беа локалните власти. Самата собрана количина ја покажа успешноста од нејзина реализација. Заедно со јавните комунални претпријатија, заедно со нашите сограѓани кои што се волонтерски вклучија во оваа акција, која што оваа недела одлучивме да ја реализираме, но нема да застанеме овде. Следните недели и месеци исто така ќе продолжиме, се со цел да ја покренеме свеста кај нашите сограѓани, кај нас самите, дека мораме да ја чуваме нашата општина, мораме да ја чуваме животната средина и мораме да се грижиме за неа. Распоредени во безмалку сите урбани заедници, граѓаните го чистеа својот град. Денес се собравме граѓаните кои припаѓаат на оваа урбана заедница Славчо Стојменски да ја одбележиме оваа еколошка акција. Се поделивме на повеќе локации. Со цел за чиста средина. Граѓаните, задоволни од оваа иницијатива на општината, со овој пример даваат и на останатите како треба градот да биде еколошка оаза за достоен урбан живот. Јас како граѓанка уклучувам се у чистотата, у акцијата и пример давам за другите. Да има, секоја недела да има, ја веќе по мој предлог. Неделно. Не мора да е недела, еден ден у неделата да има вака, нели, организирање чистење. Вакви и слични екоакции ќе се организираат и во иднина, најави градоначалникот Јорданов, со добивање на предзнак традиционална.